civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Имате повеќе видови на медиуми во моментов, особено ови електронски или модерниве на социјалниве мрежи со отварање на голем број на портали, отвараат и голем број на можности на пласирање на информации во јавноста. За жал, голем дел од тие информации кои што се пласираат се непроверени информации, а се пласираат од одредени луѓе кои што се занимаваат со новинарска дејност, без разлика дали истите по вокација се новинари, завршили училиште за тоа и го почитуваат новинарскиот кодекс, но како и да е, кога ќе закопате малку подлабоко, ќе сватите всушност дека истите се финансирани од еден друг или трет центар и секогаш имаат за задача во одреден момент да пласираат одредена вест во јавноста, која што потоа вртоглаво брзо ќе се шири по социјалните мрежи, особено тоа е евидентно во кампањите. Јас го имав тоа искуство каде што некои од моите против кандидати директно финансираа одредени електронски медиуми во наводници за да пласираат одредени невистини за мене, останатите против кандидати на советничките листи, се со единствена цел да соберат ефтини политички поени и да соберат симпатии кај граѓаните. Мислам дека е потребно време и дека тоа ќе се издефинира во јавноста и едноставно ќе се создаде слика во јавноста на кои портали и на кои медиуми јавноста ќе верува, а кои ќе ги доживува како шпекулативни, но сепак шпекулациите вродуваат со плод. Денеска е многу поедноставно да пласирате една шпекулација, да ја свртите по методот на Гебелс, една невистина повторена неколку пати во ушите на оној или очите на во ушите на оној кој што чита или очите во ушите на оној кој што слуша и очите на оној кој што чита, всушност станува вистина, така да ја користат таа метода и се користат со таквите специјални техники кои што не се ништо ново во светот и имаат ефект. Треба да се работи многу повеќе на формирање на сериозни национални медиуми, реални независни медиуми кои што сушност треба да имаат некој арбитар кој што ќе ја цени нивната веродостојност и не само по потреба ќе се вклучува да даде дефиниција за нешто што е лажна или што е вистинита вест, но како и да е, и на тоа поле ние напредуваме во делот на информираноста. Нешто што во минатото било табу тема да се зборува и да се пишува, сега е секојдневно, секој може за секого што сака да пише. Потребно е време да созрее демократијата, верувам дека и во редот на новинарството многу работи ќе бидат издефинирани. Дезинформациите имаат големо влијание во делот на дестабилизацијата, особено на нестабилните демократски општества, каде што се уште се класифицира и нашата држава, и нашето општество. Имате актуелна тема ви она што се случува во Украина и ако следите повеќе медиуми во исто време, зависно од кој центар се финансирани, дали прозападни или происточно дефинирани медиуми, ќе видите различни типови на вести, која е вистината само најдобро ја знаат граѓаните на Украина, кои што во моментов се окупирани и се борат за својата слобода, но како и да е, дезинформациите имаат големо влијание во делот на дестабилизација, бидејќи со една лажна вест вие можете да креирате сериозна дестабилизација во општеството и го доведувате оној читател или оној слушател од другата страна многу пати во конфузна состојба, по знак прашање да почне да се сомнева во институциите на системот и во сето она што во моментот се случува во државата, што значи треба да се има поголема контрола, треба да се донесе сериозен закон и ваквите портали постепено и медиуми да се елиминираат и да се санкционираат и конечно Македонија да добие едно објективен начин на информирање. Многу е присутно и странското влијание во државата, финансирано од различни центри кои што строго наменски пласираат одредени информации во одредени моменти, но она што е најбитно е дека веќе во секој дом во државата всушност имате можеби по едно лице
во домот кој што има доволно животно и политичко искуство да ги почувствува ваквите појави и дополнително да ги превенира со тоа што на своите најблиски ќе им ја објасни реалната состојба и што тоа се чувствува од државата. Што се чувствува, уствари, ние како граѓани најдобро чувствуваме, бидејќи секојдневно се соочуваме со реалните предизвици од нашето секојдневие. Она што е најбитно за граѓанинот е да има доволно средства во џебот за да оди и да го преживее овој месец ној дополнително како некогаш нашите родители да имаат дополнителни приходи во семејството за да можат да пружат на семејството подобар живот.